Училиштата бараат намалување на поените за прием, откако и по вториот уписен рок и доволниот број на пријави не успеаа да ги формираат сите паралелки. Конкретно во Кочанската гимназија по двата приемни рока се запишани 125 ученици, што е далеку од планираното. Беа запишани 79 ученици во гимназиско образование и 46 ученици во средното стручно образование поради високиот праг, тоест 60 потребни поени за запишување. Со рангирањето кое што е извршено вчера, констатиравме дека е примен дополнителен, односно уште еден ученик во стручното образование, односно во економски техничар образовниот профил. Така да сега за сега има барање до Министерство за образование и наука да ни дозволат намалување на потребните поени, со што ќе можеме да ги запишеме и останатите ученици кои што поднеле пријави. Претходно намалување на поените побара и Средното медицинско, каде паралелките се формирани, но има голем интерес за упис. Поднесено е барање до Министерството за образование за намалување на поените, значи од 70 да се намалат на 60 за 10 поена. Очекувањата се дека во августовскиот рок Министерството ќе има слух за барањата на училиштата и желбите на учениците, па предвидените поени за упис ќе ги намали. Сепак за тоа треба дополнително да се одлучува. Ако не се случи, учениците ќе бираат училишта со помал број на поени, а најатрактивните училишта ќе работат со помалку, но поквалитетни ученици.